Овој пат малце повеќе за аромите во виното. Во грозјето, во различните сорти, имаме различни ароми. Во текот на производството на виното се создаваат исто така различни ароми. Тие ароми во виното можат да бидат овошни, флорални, хербални, зачински, минерални и така натаму. За да ги познавате и за да можете да ги детектирате различните ароми и да го осетите различното богатството на аромите кои што го има во едно вино, потребно ви е искуство и потребно ви е да дегустирате на правилен начин. Меѓутоа, тоа искуство и тоа знаење можете да го подобрите, тоест полесно да го добиете, ако употребите и помагала. Тие помагала се круговите на вински ароми, кои што ги имаат направено најразлични институции кои што се бават со производство на вино или со наука за виното, значи кои што ги имаат направено и кои што се достапни. Јас имам одбрано два различни такви кругови за вас, каде што аромите се поделени на групи, подгрупи и потоа ја имаме различната арома, нели, која што може да се најде во виното. И сега, од еден до друг оваков круг има различни, некои мали разлики, но интересни разлики и затоа секогаш е подобро да се види што различните институции или различните луѓе имаат да кажат за различните ароми. Овие кругови на вински ароми ги оставаме на нашата страна popovakula.com.mk, каде можете да ги даунлодирате и можете и вие да си ги испринтате, нели, и понатаму, кога дегустирате вино, кога пиете вино, можете да си ги земете со вас и да ги детектирате првен аромите што ги осеќате, окей, да видиме дали е тоа овошна арома, дали е тоа флорална арома, дали е тоа хербална арома или каква е од групата. Па добро, потоа да размислите каква е подгрупата на тоа што го осеќате и оп, веднаш ќе ви дојде самата арома во асоцијација која што ја осеќате. Низ таквото повторување и со ова помагало, вие ќе бидете се поуспешни во детектирањето на различните ароми што ги има во една чаша. Така да јас ви советувам да влезете на нашата веб страна popovakula.com.mk, да ги даунлодирате овие кругови, да ги испринтате и понатаму да ги употребувате. И да се видиме во Попова кула, кај што вие ќе ми раскажете за нашите вина. Заран за убаво.